Вашето присуство значи свесност, значи солидарност, значи хуманост, значи споделување не само на доброто, туку и на тагата и на болката. А тоа е најважно што младите луѓе и сите ние останати заедно во овие тешки моменти можеме да го покажеме. Овде сме сите заедно за да им помогнеме на живите да ја преболат тагата. Занемени сме од тага, од шок, од неверување, немоќ. Во овој момент не ни останува ништо друго, освен да го покажеме нашето заедништво во овој непребол. Заедништво во болката на семејствата на загинатите, заедништво во поддршката на повредените и нивните семејства во нивната борба за живот и за опоравување. Од името на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје и од мое лично име изразувам најдлабоко и најискрено сочувство на семејствата на загинатите во оваа голема трагедија.